Преку посебна веб страна ќе се следат општинските проекти финансирани од владата. Прво се избира област, а потоа се пребарува по општина, институција или конкретен проект. Со само неколку кликови се појавуваат сите податоци. Колку чини проектот, кога почнал, што е сработено и кој е крајниот рок. Достапни се и фотографии и видеа од терен. Информациите се обновуваат во реално време. Дополнително, платформата е отворена и за прашања од граѓаните. Електронската идентификација дава клучна можност за безбедна идентификација на граѓаните, но и за директна комуникација со институциите. Кога ќе влезете на страната, има определено можност граѓаните да постават прашање за конкретен проект, да отворат тема, да отворат проблематика. Тоа е наша стратешка дигитална трансформација која што ја имаме и ќе можат да отворат теми кои што се важни за нивната заедница, кои што како влада не сме биле запознаени, да постават прашања, да го адресираат, а институцијата ќе има обврска да одговори. Од првиот јавен повик опфатени се 288 проекти вредни 75 милиони евра. Најголемиот дел од нив се целосно завршени, 30-тина се во финална фаза, а останатите се во тек или наскоро почнуваат. Ова не се само бројки, ова се нови улици, плоштади, водоводни и канализациски мрежи, нови паркови, фекални системи, нови спортски објекти, културни содржини, нови училишта и нови градинки. Ова се над 220 капитални проекти во инфраструктурата, над 40 проекти во животната средина, седум во спортската инфраструктура, пет проекти во културата и над 10 значајни инвестиции во образованието. Преку вториот јавен повик пак се финансираат 828 проекти за над 225 милиони евра. Од нив 50-тина се завршени или во финална фаза, а за над 500 се потпишани договори за реализација. Мартин Арсов, Сител телевизија.